Значи, во пресрет на велигденските празници, што е она кое што треба да не остави во духот на чествувањата на големиот христијански празник Велигден? Па тоа е секако Богочовекот Христос. Оти сѐ она што не задржува во црквата и во заедница со Светиот Дух Божи е односот со Богочовекот Христос, личносниот и љубовен однос со Богочовекот Христос, околу кого што се врти сѐ во сета вселена, во сиот создаден свет, па отаму и во црквата. Христос е оска околу која што гравитира целиот богослужбен циклус во црквата и околу која што би требало да гравитира целокупниот наш живот, за да има смисла. Велиме живот и тоа е тесно поврзано со празникот што го празнуваме сега, победата на животот над смртта. Не можете да кажете живот во вистинската смисла на зборот, а да не се држите за Христос. Заради тоа што единствениот оној кој што понуди решение за надминување на најголемата трагедија, најголемиот страв на човештвото, а тоа е трулежот и смртта, е токму Богочовекот Христос. Затоа нема за што друго да се фатиме, за што друго да се држиме и што друго да го осмисли нашиот живот, да го исполни со радост, освен Христос, кој што воскресна тридневен од мртвите и во својата огромна божествена љубов ни подари вечен живот и нам, како дар.